Чешката влада ќе донира 740.000 евра за набавка на 25 возила за потребите на Министерството за внатрешни работи на Македонија. Договорот за донација беше постигнат во февруари на работна средба помеѓу министерот Спасовски со неговиот чешки колега Михаил Хованец, а потпишан е денеска. Спасовски нагласи дека соработката со чешкото Министерство за внатрешни работи е показател дека Македонија не е сама во справувањето со бегалската криза. Би сакал да ја искористам оваа прилика уште еднаш да се заблагодарам на чешката влада и Министерството за внатрешни работи на Чешка за несебичната поддршка која што ни ја даваат во справувањето со мигрантската криза, знаејќи дека ова е трета донација од нивна страна која директно е наменета за полициските службеници. Амбасадорот на Република Чешка Мирослав Рамеш изрази благодарност за добрата соработка меѓу двете министерства. Ја мислам да е тоа добра соработка. Јас мислам дека ова е добра соработка и воедно е показател за добрите односи. Ние не сме сами во ова. Нашите партнери од Вишеградската група, Полска, Унгарија, Словачка, се подготвени конкретно да ја помогнат на Македонија. Ова е трета донација која доаѓа од чешката влада за Македонија. Предходните две донации беа во вредност од 125.000 евра, односно шатори, грејалки, кревети за спиење, генератори за електрична енергија и друго. Министерот Спасовски меѓу другото рече дека соработката со Република Чешка нема да заврши тука и најави нова донација со која, како што вели, ќе се надмина сумата од 1 милион евра. Благодарам.